Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ учествуваше на натпреварот за гимназии и средни стручни училишта во Македонија за најдобар бизнис концепт 2018, што се одржа во амфитеатарот на Машинскиот факултет во Скопје. Кочанското училиште беше претставено од учениците од четврти Е3 клас Иван Данилов, Фидан Стоименов и Душко Манев, под менторство на професорите Игор Митев и Тони Велков. Во силна конкуренција на 40 тимови од училишта од целата држава, екипата на Средното училиште „Гошо Викентиев“ влезе во најдобрите 16 екипи со проектот „Интелигентна кутија за лекови“. За одбележување и тоа што целиот натпревар се одвивал на англиски јазик, но тоа не претставувало проблем или пречка за добар резултат на нашите ученици, истакнуваат менторите. Инаку, натпреварот е во организација на Националниот центар за развој на иновации и претприемачко учење, во соработка со Центарот за развој на нови бизниси при Машинскиот факултет, Универзитет „Свети Кирил и Методи“, Бирото за развој на образованието и главниот покровител на настанот, Фондацијата „Македонија 2025“. Проектот е најдобар бизнис концепт 2018, како идејата да ја претворам во стартап компанија и како до инвестиции за мојот стартап. На натпреварот сертификати добија тимовите и менторите кои се пласираа во полуфиналето на натпреварот, односно кои се најдоа меѓу 16 најдобри тимови, меѓу кои се избори и „Гошо Викентиев“.